Граѓанската опција за Македонија ја поздравува одлуката на пратениците за распуштање на парламентот и распишување на нови парламентарни избори за 11 декември оваа година. Време е од фаза на деструкција да преминеме во фаза на надпревар на идеи, програми и на подобра визија за Македонија. На граѓаните на Република Македонија им должиме просперитет, а не стагнација.